И оваа година, како и изминатите, најдобрите спортисти и најдобрите ученици добија наградно патување во Тиват. Може ли да ни кажете како поминавте? Како што е познато, традиционално во овој период од годинава, градоначалникот на општина Карпош ги наградува најуспешните ученици. Со тоа уште еднаш дава признание и почит кон учениците за нивните остварени спортски резултати или било кои резултати на друго образовно поле. Годинава екскурзијата се случи, се организира и се реализира од 14 до 20 јуни во Тиват, познато црногорско туристичко место, а воедно избратимена општина на општина Карпош. На оваа екскурзија беа победниците во училишните спортски лиги што ги организира општина Карпош, како што беа победниците во фудбал Аврам Писевски, кошарка Димо Хаџидимов и одбојка девојчиња Петар Попарсов. Награда од страна на градоначалникот добија и првенците од сите 10 општински основни училишта на подрачјето на општина Карпош, како и државните победници во фудбал Аврам Писевски, одбојка Димо Хаџидимов, значи тие се државни прваци, тука исто од училишната спортска екипа на Димо Хаџидимов во ракомет го освои вице-шампионското место, односно второто место, и тие добија награда на оваа спортска екскурзија. А исто така сакам да го спомнам како награда и одбојкарскиот клуб Фитфан Волеј, кој редовно е финансиски поддржуван од општина Карпош, така да и оние оваа година на најубав начин инвестициите што општина Карпош ги дава во овој клуб, ни вратија со тоа што пионерската екипа на овој клуб постана државен првак. Иначе, за време на престојот во Тиват, имавме традиционални средби со основното училиште од Тиват, така да оние средби, спортски дружења и оваа година се реализираа во фудбал, кошарка и одбојка, а исто така и претставници од двете локални самоуправи на општина Карпош и на општина Тиват има и свои средби, така да отворивме некои прашања, разговори за понатамошна поблиска средба помеѓу ученици, реализирање на заеднички проекти и така натаму. Со оглед на сите спортски успеси кои што ги постигнаа, како што и вие кажавте пред малку, учениците од основните училишта на општина Карпош, сите овие лиги продолжуваат и понатаму и секако овие наградни патувања кои ги организирате. Така, сега нормално, нели, период е за одмор, да се изрелаксира децата, што се вика со спортски жаргон, да напунат акумулатори за од септември да бидат спремни, орни да ги докажат и покажат своите можности, способности, таленти и така натаму.